ги запознаваме ретките болести. Спинална мускулна атрофија, СМА, Spinal Muscular Atrophy, MKBG-12.2. Спинална мускулна атрофија, СМА, е дел од генетски и клинички хетерогена група на ретки исцрпувачки нарушувања кои се карактеризираат со дегенерација на пониските моторни неврони и последователна атрофија, губење на разни мускулни групи во телото. Бидејќи нервите се оштетени, мускулите не добиваат правилно сигнали од мозокот и така доаѓа до нивно трошење или атрофирање. Ова трошење на мускулите може да доведе до проблеми со дишењето, како и со движењето. Моторни активности како што се ползење, седење, одење, јадење и контрола на главата. Интелигенцијата кај овие пациенти не е засегната. Напротив, многу деца со спинална мускулна атрофија се особено бистри. Спинална мускулна атрофија е последица на мутација или делеција на генот за преживување на моторниот неврон 1, Survival of Motor Neuron 1. Намалените нивоа на SMN протеините доведуваат до прогресивна невромускулна дегенерација. Се јавува кај едно од 10.000 новороденчиња и представува водечка генетска причина за смрт кај доенчиња и мали деца. Поврзана е со висока стапка на смртност, особено кај најтешките форми на болеста. Додека другите полесни форми на болеста овозможуваат лицата да водат нормален живот, само со лесна мускулна слабост. Спинална мускулна атрофија се наследува по автосомна рецесивна шема, што значи дека за детето да биде погодено, и двајцата родители мора да бидат носители на абнормален ген, и потоа двајцата мора да го пренесат овој ген на нивните деца. Спинална мускулна атрофија во голема мера варира во сериозноста. Поради ова, таа е традиционално поделена на различни типови, одговарајќи на различни нивоа на тежина и класифицирани според моторни пресвртници кои се постигнати. Постојат околу 7 видови на спинална мускулна атрофија, но овде ќе ги споменеме трите основни. Спинална мускулна атрофија тип 1. Обично се појавува пред 6 месеци. Децата се значително млитави, не можат да ја држат главата самостојно, никогаш не седат, имаат сериозни проблеми со дишењето и голтањето и бараат голема и постојана медицинска нега и поддршка. Се смета дека повеќето од нив не го дочекуваат својот втор роден ден. Спинална мускулна атрофија тип 2 се диагностицира до 15 месечна возраст. Лицата никогаш не одат. Некои од нив може да седат самостојно до одредена возраст. Некои можат и да застанат со помош на ортози или стојалка. Респираторни проблеми развиваат подоцна, а возможни се и проблеми со голтањето. Во 99% случаи развиваат сколиоза, која понатаму ако не се коригира оперативно, може да го отежне дишењето и да предизвика други компликации. Животниот век е скратен, многу варијабилно, но во голема мера зависи од соодветната нега. Спинална мускулна атрофија тип 3 ги појавува симптомите различно, од третата година до адолесценцијата. Оние со тип 3 одат, но можат да ја изгубат способноста подоцна во животот. Забележливи се почести паѓања и тешкотии со трчање или станување од подот. Состојби поврзани со спинална мускулна атрофија, сколиоза, контрактури, градиво вид на звоно, пектус, влабнатост помеѓу градите, седење или лежење во жабечка позиција на нозе, слабост во рацете, проблеми со фината моторика, констипации, проблеми со варење на храната, рефлукс, тешкотии со дишењето кои предизвикуваат опаѓање на капацитетот на плунката, намалена концентрација на кислород, потење во сон, замор, малаксаност. Кај спинална мускулна атрофија тип 1 дополнително, зависни од респиратор, хранење исклучително преку гастростома, несална канила или ПЕК, постојана лежечка позиција со мал агол, неможност за движење на било кој дел од телото освен очите, некогаш и прстите. Проект ги запознаваме ретките болести. Супер радио, Гордана Лолеска и Сдружение Живот со предизвици. Стручни соработници, професор доктор Велибор Тасич и доктор Маја Танковска. Наратор, Даниела Спасич. Монтажа, Реджеп Селман. Продукција, Супер Радио, Охрид 2019.